da vi čestitam slobodna, suverena i samostojna Makedonija. Дваесет и седум години од осамостојувањето, години на еуфорија, надеж и неизвестност. Македонија се уште е во чекалната на ЕУ и НАТО, но како никогаш предходно, пред ширум отворени врати. Времето од независноста е испреплетено со многу турбуленции, ембарго, воен конфликт, три децениски спори на овој 8 септември. Неизбежно го наметнува прашањето, можеше ли и требаше ли Македонија повеќе? Амбициите беа исти како и денеска, откако во предвечерието на распадот на тогашната СФРЈ, 95% од граѓаните на референдумот се изјаснија за самостојна и суверена држава. На Балканот, за жал, многу се живе од историјата, а премалку од она што денес и она што утре треба да се случи. Следната 92 година Македонија монетарно се осамостои. Република Македонија воведува собствена парична единица што ќе го носи името денар. А истата година добива своја армија. Ведено те обрзувам. Ведено те обрзувам. Дека ќе ја бранам слободата. Дека ќе ја бранам слободата. Пролетта во 93-тата, земјава станува полноправна членка на Обединетите нации. Статусот на младата демократија растеше, но секогаш спорот со Грција ги диктираше надворешно политичките процеси. Препораката за ЕУ од 2005-тата остана замрзната се до годинава, а горчливите спомени од Букурешт најпосле се бришат со поканата во НАТО. На внатрешен план Македонија ја потресе обидот за атентат на Глигоров и неразјаснетата смрт на Борис Трајковски преку континуираните политички поделби, но и колективната спортска хистерија која секогаш успеваше да ја обедини нацијата. Полуфинале на Македонија! Што направивме? Што направивме? Македонија се соочи и со косовската бегалска криза и конфликтот во 2001-та, од која се изроди Охридскиот договор, како своевидна увертира на подоцнежните, Пржинскиот и Преспанскиот договор. Првиот резултираше со формирањето на СЈО и десетици големи судски процеси покренати против функционери од претходната власт. Ефектите од Преспанскиот договор остануваат непознати, барем до 30 септември, до кога Македонија ќе биде земја со високи гости и црвени килими.